околу неновите случувања и развојот на судењето меѓу Груевски и Заев разговараме со доцент Иванка Додовска. Како го оценувате, како ги оценувате денешните изјави на господинот Заев во судот за и неговата промена во изјавите, ако претходно категорично тврдеше дека Груевски сторил кривични дела, сега вели и се повикува на тоа дека говорел за основно сомнение. Дали на некој начин Заев ретерира во неговите изјави? Имавме можност, како што кажавте и вие денеска, да се осведочиме за тоа колку е погрешна политиката која што, за која што се одлучи господинот Заев и воопшто опозицијата на, значи, ова на дневно политичка најниска стапка на однесување. Сето тоа денеска кулминираше и, како што реков и вие рековте, можевме да видиме дека господинот Заев полека ги губи сите аргументи од своите раце. Ова ситуација која што беше вештачки креирана за време на изборниот процес што се случуваше оваа пролет во Република Македонија, несвесно го доведе Социјалдемократскиот сојуз во една ужасно катастрофална позиција и која го ја покажува не само безидејноста на раководството предводено од господинот Заев, туку и од тоа дека на вистина треба многу повеќе мастрав од она што значи дневно политичка конструкција или било какви клевети кои што би се упатувале кон представниците на власта, како и кон, нели, своите политички противници. Од ова што го видовме до сега, можам да коментирам само дека господинот Заев не само што ретерираше, туку полека-полека и го губи здивот, еве и во овој приватен спор што го има со премиерот Никола Груевски. Како го оценувате вчерашното судење на Јовица Стефановиќ Нини, кој беше повикан од страна на Заев да сведочи, а тој вчера даде исказ кој оди во полза на тужбата на Груевски? Па мислам дека господинот Нини многу добро си ја кажа својата страна на приказката. Од она што видовме како изјава што одеше во медиумите, тој се огради од било какво познанство и било какви активности кои што биле правени во врска со темата за која што е и започнат овој судски спор за клевета на премиерот Никола Груевски. Оттаму тој е еден аргумент кој што дополнително со денешниве случувања укажува на тоа дека доколку социјалдемократите, еве и господинот Заев на чело на Социјалдемократскиот сојуз, навистина имаат намера да дојдат по легитимен пат на власта во Република Македонија, ќе мора да понудат нешто посериозно од дневно политички клеветања, од постојана поделба на во народот на мој и твој, со постојано измислување на некакви афери и конструкции со кои што единствено само на себе си нанесуваат штета на долг рок, а на опозицијата не и нудат никаква шанса за некакво превземање, значи, на власта по легитимен пат говорат. Според ваше мислење, какво влијание ќе има овој судски спор врз угледот на Заев како председател на Социјалдемократскиот сојуз? Па, ќе видиме што ќе се случи на крајот од судскиот спор. Во секој случај, со сите овие чекори кои што беа превземени, како и со користењето на максимално негативна кампања која што трае еден подолг временски период, господинот Заев ја губи платформата врз која што стои неговото лидерство и доколку на вистина социјалдемократскиот блок, левиот блок во Република Македонија сака да направи некаква промена, мислам дека е крајно време да се случи таа и да ја видиме истата. Ви благодарам многу на разговорот. Тоа беше разговорот со доцент Иванка Додовска. Студио.